Predsjedatelje, Patriotska partija VMRO, gospodin Micevski, pratenici. Predsjedatelji na društva, dragi Makedonki i Makedonci. Vistina, to što kaže Lefter. 5 години se borivme. Македонија, за името на Македонија да се стане Македонија, и денес се најдоме од луѓе прости, непатриоти, од луѓе неписмени по историја, за жал, од луѓе што мисле само за пари, за бизнес. Најголемиот срам и греф да го мениш името, да се го придадеш националното, тоа е прашањето, зашо да живиш овој свет? Предавни! Да! Вике збор нема, предавни треба да се најде на друг збор, за да можеме да докажеме нашата тешка ситуација. Верувам на македонскиот народ. И правам апел на младината да не му верува на партијата, на СДС, на господин Заев и на другите. Што му веде за Европа од таки срака со златни лажици, такви. Не! Не слушате по телевизии. Европа оде за сатури. И таква Европа без човечки права, почитувајне на националното народот. То шо е, таква Европа не ни треба. Сакам да ви кажам, со срама за министерот за надворешни работи. Оти и то потекнува од мојот роден град. На предето му што е закупан, беше и он свештеник. Мачен од градците. И тоа се значи од и човек, што го гледај во телевизија, куто пал на дуен, садуе, праве, мисле нешто праве. Вистина, знам оти мајка му е фанатичка бугарка. Нејно мислење, нека биде бугарка. Ама син му денес, а представува Република Македонија, и тоа име е гласано 92 година од народот. И тоа е странно и вторно може од целиот свет држава да му самене името. Да се чуе. Не, тоа не треба да се дозволиме. Затоа прави апел до младината да не самаме. Оди виде господин Заев негни, од Европа не му го отвара патот. И неки му го отворе патот. Додека Македонија, албанците, јас се почитувам тие што се вистински, од и сите работи и у градска, и у други места, проституција и други работи што се прават, и судиите тие сите работи, нема Македонија да влезе у Европа. И не треба да влезе во Европа. Оти не, повторувам, не и почитувам човечките права. Видоме што се прави пред една година горе долу у Испанија со Маркелон. Та Европа, се прави референдум.
που ζακώνεται. Народът рече оти сака старостойно. Извините, неки придао за много, не са. Ама ви давам и на аргументи оти вие работи, шо и мислиме и шо очекувате за Европа. Не. Јас още како издава и вестникот от 76-та година и ка влезе Гръцка Европа, јас со голем артикал има и писано. Таква Европа не ни треба. И покоениот Карамали стариот му рече на покоениот па Ѓорѓе Песев, шо биде Песев, шо беше министер тогај, и му кажа, зашто твојот вестник е толку против мене и против Европа? Увели вој, не има мислење на вестник. И за жал, и гледам работите, то што јас мисли и мисли секој човек што сака човечки права, не е та Европа. И претидна неделя, претидна ден на подписот што подписа Димитров Сукотијас, јас му пушти писмо отворено на Ципрас, на премиерот Грчки. И тоа за жар, го јавија доста грчки вестници, у Македонија не. Никој не е писан, не кажа нешто. Тоа е демократија на господин Заев, на социалистичката партија. Таква Европа сакал, со зашиени усти, таква демократија, ма не ни треба. И нешто за историјата, братја и сестри. Граѓанската војна беше измислена од комунистичката партија да се избрише македонскиот народ од Егејскиот дел на Македонија, за да се истребе, за да не има македонци, оти знаеше Грција, оти колку стоја македонци и на ден Македонија или народот ќе паваше автономија или права и тие си те работи. И проблемот не е името, сне ние там што живиме. Го кажуваат медиумите, професори, додека у Лерин, у Водин и у Негуш и од други места на Македонија се говори во јазик, Грција не може да спие добро. Тоа е целото. И жалам, оти тогаш, за жал, ни керамиджијет простењот, ни ангела јаноци, тие шо бијаја комунистичката партија, не ја чуја, каму викај, братја не, од комунистичката партија не се продадени. Не треба повике, треба да испасиме народот наш. Не ја чуја. За жали Вера Фотева, Кракофилка Сегукаш, Паскал и други, и други, и други. Шо бараше едната армија македонска од Егејскиот дел на Македонија доде у Грција, та беше измамка. У комунистичката партија немаше член македонец. И по години кладија грекофили македонци, и тие а направија сите работа. Ветувањето на Захаријавис и на друзите бија лажојни ветувања. Бија цела парола да се истребе македонцију народ, да нема македонци. Тие друзи се приказни. Егејските бури, букварот, на простењето ангела јановци, а кажува вистината 1000%, не 100%. Видите денес комунистичката партија, најголемиот противник во грчкиот парламент, да нема никаков збор Македонија за Македонија и сите работи. Кој е, брат Годинцо? Та е најфашистичката партија во светот. Така жува комунистичката партија во грчки вестник, оти за жал, грчката комунистичката партија
е и понационалистичка и оди на фашизмот и нема никакв брат со единството што вика и го лаже народот. И вие, простење од Јоко, Доаневци, Бог да го просте, и одише со братката што са борија заедно, у него шидија и правија политика, не бе брати. Јас ме викај, Јоко ти сам одам, ним са дружи, ва лажа, не знајте вистината, ва измамија, ве измамија, ним продуми. Ама не, треба да правиме политика. Каква политика? А видоте денес политика дека отиде. Е, тај левата партија, што иди тука у Скопје и вика да не го мените името, сја е Ципрас, нејата партија беше тогаш и министерот што е за веронаука и за наука, и друзи што са министри, дојдоја тука и возлажи ја тога. Да, да не го мените името, ја кажува вистината, ама сја сите са викат, още, и чера Ципрас кажа, оти ние нема имаме да денем. Ние сам му дадоме Македонија, ама тие ќе са славјани. Нема малцинство во гејци дел на Македонија, димек, ва земја, вардарски дел на Македонија, падна од небото и така, и тие се сече, там страна Грци, тука нема Македонија, ама славјанци Македонија, нема никаква врска со историјата. Американците шо купаја у Свети Николе, шо и доја, там не беше заднот град на Персеј, шо беше заден македонец крај тука во Македонија, ка се дели Македонија, Александр, кај зете и сите работи. Да не одиме у Александр, се согласувам, ама корејте треба да исечеме, да му го правиме тър. Нас научија за македонците ти бија барбари, бија со една око, како фили, бија лоши, јадија народи и денци од други такви. От кога сега са правија варварите граци? Вистина? Ако бија граци македонците, се шо они и су персијаните правија со работка против Македонија и на крајот римјаните кад дојдоја, они правија со работка граците со такво. И Александр Атина, ну ти ја знаеше, не отиде. И ако ојше тога ка отиде до Сива, ке истурише се. Денес не, и Партенон не ке имаш, и ништо не ке имаш. Оти Александр Вистина го сакаме като македонец, зашто на тие години го пороби целиот свет. Ама не приставуваш. Ни култура, ни ништо. Он дека помина, прави се лово. Оти така го научи мајка му. Го прави голем верник, ама и фанатик. Ние ќе го сакаме. Тој е наш. Сега колко сме од неја, ќе бидам те од неја. Ама историја не се дава. Тој е страмота. И така, братја и сестри, тој лага на референдум, нема да гласи, нема да... Тука е господин Мицевски, он е като партија, што ќе прават? Ќе прават, ќе и слушате. Сите сакаме да се сбират македонци со грците. Ама не на такво ниво. Во Бредавско? Кој не сака мир? Кој не сака пријателство? Тие сите работи. Ама не такво пријателство су вау да чека да та изеде. Ја живам у Грција и знам владиците. Денес тие сите протести и праве грчката црква. И да не очекува нашата црква, да признаам. На тајните таквирма су никакво. И то не требеше да се откаже од зборот Македонија. Тој голема грешка. Нишкиот договор требеше да научи. Во што со бугарите што се прави, треба да научи. Македонската црква, владиците и свесенина треба да го раководат нашот народ на патриотска линија и да трапат и да чекат. Не може они да се прават пашка на политиката и на предавството. А почитувам и поглаварот наш, и владиците наши,
ама требе да внимават, да го штитат македонски народ. Не сакат да испаѓат на улица, добро, ама не, да не прават тоа што му кажува владата. Требе да бидат неутрални, да седат на страна. По моја така волја, мислам, требеше да бидат секогаш близко до народ. И на улица, и сега. Ама не го сакам то, да се седам на крај. Исфрашувам и пај на апел, проводу председателот на ВМРО, он е млад, господин Мицевски, товару на него паѓа, на нејте рамишта, е млад, ќе одржа и тоа да знае од и македонскиот народ, ќе му го даде он как знае. Македонија е битиска земја. Македонија